По мост и улица Тодор Александров доби и бронзен споменик. Граѓаните, но и опозицијата во скулптурата која во 7 часот наутро беше поставена во општината Кисела Вода, на местото Чешма меѓу улиците Првомајска и Иван Козаров, го препозна еден од најконтроверзните ликови во македонската историја. Споменикот, кој од општината го нарекуваат непознат војвода на коњ, денеска од рано изутрината се поставуваше на 3,5 метарскиот постамент. Граѓаните љубопитно застануваа да го видат новиот споменик. Многумина од нив заинтересирани да видат дали во него ќе го препознаат посочениот Александров. За поголемиот дел споменикот е одлично уметничко остварување, а за ликот и делото на Александров неодлучни и збунети. Баш тоа сега го гледам и си размислувам кој би можел да биде. Се претпоставува дека е Тодор Александров. Сметате дека е во ред како што е? Па не би требало по мене. Тоа има стручни лица кои сигурно на повисоко ниво го обмислиле. Јас во моментот историски не можам да ви кажам. Припаѓам на една генерација која е постарата, меѓутоа во однос на историјата која кога ја учевме, нели, не индоктринираа се, не знаеме што е правата личност на Александар Тодор. Тука треба стручњаците, историчарите, па дури и МАНУ да ја каже еднаш вистината, да не бидиме ние како граѓани во заблуда. Така да, иначе како скулптура ми се допаѓа. Дали ви се допаѓа новиот споменик? Супер, одлично. Само не знаеме кој е. Се претпоставува дека се работи за Тодор Александров. Па, не знам. Сметате дека му е местото тука? А, од кај да знам кај му е местото? Нити го знам кој е, нити од каде е. Прилично е анатемисан од комунистичкиот режим. Иако тој, колку што знам, е борец за слободна, независна Македонија во етничките граници. Е, сега тие политички игри што се играле во тоа време, веројатно допринеле и таков имидж да има. Ми се допаѓа, да. Само не вреди што он дадел пари, толку пари, а не ни направи по една соба, спиеме надвор. Надвор спиеме под мостот. Опозицијата ја обвини владата дека расипничкото трошење на народните пари добива друга многу сериозна димензија. Според СДСМ, власта продолжува да се обидува да ја редефинира македонската историја и тоа сега го прави и во општината Кисела Вода со поставувањето на контроверзниот лик. Тања Томиќ од СДСМ од партиската пресконференција ја обвини ВМРО дека свесно ги омаловажува хероите од антифашистичката борба, а во исто време на пиедестал го става најголемиот противник на македонската кауза. Со кое право Маријан Ѓорчев, без да ги праша граѓаните, ја поставува оваа контроверзна личност да биде символ на општината Кисела Вода? Тоа што е поставен тајно во 7 часот наутро, нема да го намали револтот на жителите на оваа општина, изјави Томиќ. Споменикот е леен во белградската леарница Јеремиќ, а за неговата изработка и хонорарот на авторот се потрошени околу 345.000 евра. Обврска на општината Кисела Вода била да го изгради постаментот и да го уреди околниот простор, за што од општинската каса се наплатени 73.000 евра.